Здраво, дечки! Ќе искористам една реченица од Пепи за некој да ме прашал, да не прашал и мене и него пред 5-6 години дека ќе дојде момент кај што јас ќе имам Абарт, некој друг има GTI, ќе седнеме, ќе се возиме, ќе дојдеме, ќе се снимаме вака на вакви убави денови. Искрено немаше да му поверувам, ама треба да се дружиме. Треба да се возиме, треба да имаме вака другари како Пепи за сето ова да ни биде интересно. Бидејќи љубовта, да, и љубовта кон колите, едноставно да уживаме во нив на вакви денови. Сега, пред да те представам кој што треба, Пепи, она што сакам на вас да го кажам, што на Инстаграм пред скоро време објавив што мислите вие, дали е подобро Абарт или GTI? Сите ми искритикувавте дека не може да се споредуваат Абарт и GTI, што да, има логика, реално. Негде, али на некој начин и може. А тоа е дека имаат многу слична цена. Да. Годините им се тука негде се. Чекај, тебе голфот кога година е? 2011. 2011, мене ми е 2012. Значи, баш се тука. Цената е тука негде. Да. А и зашто не би ги споредиле? Толку време сме другари, се возиме приватно цело време. Зашто не би? Зашто да не? Апсолутно. Мислам, мене ми е дефинитивно истиот став како и тебе, а ги разбирам нив зашто не, бидејќи да, Абартот е лајфстайл класа, поише градско возило, 3 врати, додека голфот е малку пофамилиарен и е со 5 врати, по-практичен, има багаж, можеш да го користиш, а и ти си го користиш цело време. Една кола. И Абартот си го користам цело време, реално, ама не ни приближно практичен како Не, воопшто не е практичен и сега како се дружиме сваќаш само која е разликата. Ама ајде вака, луѓето те знаат претежно по видеата што ги имавме со советите за хемиско, за полирање, за керамика. Ајде малце поише кажи ни за голфот што го имаш. Човек Голф 6 GTI 2011 година е 2.0 турбо бензин, 204 конски сили, мислам дека е. Мислиш, бидејќи го имате чепкано. Бил 204 конски сили. Да. Сега е 300 конски сили, сменете ауспухот, има ремус ауспуси позади, може слободно да ги видиме. Има дифузер Макстон. Ги има тие издуви, ама не е муабетот само ги има, туку Пепи малце после ќе ни направи кеф и ќе го запали и тоа ќе биде... Па може... Па може ќе го провозиш малце, да видиме што ќе кажеш. Дефинитивно, бидејќи без разлика што е попрактичен, поголем, поинтересен, легендарен модел, Бубу си е Бубу, Абарт си Абарт. Има статус поголем. Ќе видиме што ќе кажеш после. Ќе видиме. Ај сега докажи ми за голфот. Во главном тоа е сменето, Stage 1 има направено, 300 конски сили има во моментот и според мене најидеалната кола барем за секојдневно возење, буквално кола за се. Исполнување на сон? Може да се каже. Не може. Реално е. Да. GTI е, сепак е GTI. Мислам, дефинитивно. Батали, што и да зборам јас, што и да зборат другите, GTI се е GTI. Ама... Друг е кејфот на возење. Ама нешто не ми се свија кај GTI. Ајде. Што е голф. Го имаш на секој чекор на Балканов. И друго, дој со мене напред, ајде да не е овој дифузер тука позади и издувите од напред, реално изгледа како и секој друг голф. Да. Односно, може да е добро тоа. Зашто? Затоа што прво што можеш да го возиш секојдневно и никој да не примети дека имаш GTI, дека имаш нешто спортско, дека буквално е најнормална кола. А кога сакаш да возиш како што треба, враќаш брзина само и до негде. До некаде можеби да се согласувам со тебе, ама
убаво би било да е малце различно. Купуваш GT. Да. Го купуваш Голфот ради овие 3 букви тука. Г, Т, И. Реално. Исто како што Бубу е ради Абарт. Има огромна разлика од обично Фичо. Бидејќи Fiat 500 го сметат за женска кола. Абарт друго нешто. затоа името му е Бубу. Бидејќи е сладок како Бубу, ама кога сакаш да покажеш што значи Абарт, ти прави само Има сила. Бу. Реално. А од друга страна Голфот да, е убав, да, е интересен. Има разлика од GT и обичен Голф, не дека нема. Многу мала е разликата. Да, ама она што мене ми пречи е што да земеш GTD или да земеш Airline Diesel, ќе биде тотално ист налик. истото. Дизел. Тоа ми пречи, искрено. Тоа да. За разлика од Бубу, што Нема дизел. има многу знаеш, он вака во глобала е Fiat 500, ама Сите мали ситници прават да бидат тотално различни. апсолутно, значи има толку многу детали на него, различен браник комплетно, спойлер, браници, странични зборамови, спойлериве од тука, бандажи, спойлер од горе, браникот заден со издувите. Да, сега и тука и кај мене реално е ова све сменето, бидејќи овој спойлер со овие издуви се од 595, Тоа сега те прашам, дали се фабрички издуви? не, технички издувите и спойлерот и се што е на него сменето се направени како измена во првите 4-5 месеци од кога е фабрички купен и технички ова е како оригинален дел на 595. Сега Поубаво. позади реално изгледа високо, изгледа како камионче. Многу високо изгледа. За разлика од Голфот позади е Кога возиш по линија. него изгледа многу повисоко, иако нема возам пози тебе, пошто имам дупло пунјача. Може и ти ќе видиш зашто е подобро купиш Голф од Абарт, кој ќе го возиш. Ајде да видиме дали ќе те премислам. Па може да ќе го купиш и овој Голф. Ќе ги возиме? Ајде. Ти викаш дека Голфот е боле од Бубу? Ја викам дека Бубу е боле од Голфот. Ајде да видиме. Ајде да видим. Седни и вози. Ајде. Гаси, клима, Пепи, треба... пред да тргнеме нешто да те прашам. Ајде. Како е возачката позиција? Типично за голф. Удобно. Удобно, Добро. искрено. Многу убави седишта, пошироки, многу пошироки од Бубу. Ми се свиѓаат овие странични подпори тука горе, ами и доле што ги има. Не, знаеш кај некои седишта, кај други брендови, само горе ги има. Да. А инаку седиштава им се преудобни. И нешто што многу ми се свиѓа кај GT, шарата. Значи вие препознатливи седишта за GT ми се добитна комбинација. Сега клима гасиме, пошто јас сум научен кај Бубу без клима и без радио да возам, а знам дека ти кога дојдеше навака, возеше и со клима и со радио. минимално радио, да. И да има радио се слуша колата. Многу се случува. Мислам, ја прв пат ја возам колава и човече. Тоа е по-мека на комплок, многу Не сум го по-мека. возел Абартот, не знам. Ау, Не може да направам споредба. Па да не ги исплашиш. Кој сте? Да. Види. Убава нота има и ми се свиѓа што е малце погласен. Тоа верувам дека ради издувот што е сменет е така, као фабричка верзија дефинитивно не е волку Да, сум звучен. возел и фабрички, не е бучен. Ама по друга страна на автопат сигурно ти е многу по болно возењето. Да, не е најпријатно, ама не бих сменил за стандард ауспух, у никој случај. Пробај да видиш се и звукот на кој што е загреана, можеш да го слушнеш. У возење е друго. Да. Знаеш, мене ми се свиѓа. Ние ги купуваме вие коли за ентузијазмот, за брзината, за звукот и за сите тие перформанси, ама 90% од времето ние ги возиме цивилизирано, нели мора да почитуваме. Нормално возиш секојдневно, Да. како и секоја друга кола. Во тие моменти ја го сакам зашто се вика GT или зашто се вика Абарт или некој друг
бренд тюнерски. Што и во тие ниски вртежи како и сега имаш убава нота на звук, цивилизирана, не смета на никој од околината и не ти смета тебе додека возиш. На нормално возење не е толку бучно и да не си издржи. Да. Него е баш пријатно. Нешто што не ми се свија, што често кај нас се случува и Петар, мојот колега, твојот именјак, што го промовира, што дизел тюнинг прават и тие дизел тюнинг возила знаат да бидат преагресивни, пребучни, да се толку насилни за возење, едноставно да не можеш да го издржиш нормалното возење. Тука ми се свиѓа што овие два модели сега што ги возим ја и ти се одлични за тюнинг. Реално ти пример го имаш тюнирано и имаш над 300 конски сили, а е цивилизиран. Значи повторно можеш да си го возиш културно, секојдневно најнормално. Да, не брчи, не ги буди комшиите од страна, баш е онака културно се тоа направено. Али нешто што многу ми изненади, комплугот е многу мек, многу мек. Би сакал малце да потврд како кај Бубу. Баш ќе видам кај Авартот, пошто па ќе ти кажам, нели не сум го возел. Јас да сум имал италијански коли и знам дека многу им се Признај да си сакаш италијани ти. Алфа. Добро, Фиат Алфа, тука исто, ама не исто. Јас сум мераклија на Алфа, дефинитивно. Па и цел живот возам Алфа. Добро се понаш укривени. Многу стабилен. Искрено, многу стабилен. Многу прецизен волан, ама малце ми е досаден. Ама знаеш од кој аспект досаден? Очекувано ми е све ова. Не знам зашто. Кај Бубу ми е малце позабавен, пошто види, многу е полесен, верувам дека е за по вакви баш патчиња, верувам дека е многу позабавен. Да. Едно нешто само ќе кажам, ти знаеш, пред ова имав Алфа 159. Да. Страшно добра кола, за мене барем. Караван, да. Дизел. Би сакал да е бензин, да, ама окей, дизел, јас сум страшно задоволен од таа кола, ама пониска од Голфот. И имав проблем на секој тротоар, не можеш. Алфата пониска од Голфот? Да, не можеш нигде да се качиш. Што збориш? А Голфов си е тюнинг, спортски модел и нема никаков проблем, не е низок, не е баш е дури што избегавам, можеш да го качиш и на тротоар без никаков проблем. Тоа, види. Тоа па ми се свија кај GTI-то. Тоа ми се свија кај Голфа, што пак се нормално возило, знаеш, некако се ствара како приказна меѓу луѓето дека GTI да, ама тоа не е кола за секој ден. Не, го возиш секој ден, така? Баш за секој ден. Можеш да го паркираш. Немам. Така да гото, тоа знаеш доброто кај овие две возила, што не правиш компромис на нешто. Да. Да кажеш, да, ама спортска кола е тоа. Добиваш освен кај потрошувачката. Па и искрено не е толку страшно. Некој нормално возење, градска. На вакво возење колку ти троши? Да баталиме се ова што покажа тука. Градска околу 10 и пол, но отворено 7 и пол. Те јадам. Што види, пак си добар. Реално, пак си добар. Звукот. Дали вреди сега успокот? Да. Пошто до 3-3.500 обртај е многу тиво. Као нормален Голф, искрено. Баш, од после почнува да бучи и тука е кефот. Човече, има торк, има снага. Да, види, има за некој е малце, за нас што од кола со 150 коња седнуваш у многу различно. Да. Можда многу луѓе нема да се согласат со мене. Искрен да бидам, јас го купив Голфот со таа коњажа. Лично јас да сум го купил стандард, ауспугот би го ставил дефинитивно. Не би го чипувал. Голфов? Да, не би го чипувал, затоа што апсолутно се согласувам со тебе. Стандард, таа кола е направена, значи да, окей, ти чипувај го, ама смени подвозија, направи се. Оваа кола според мене не е направена за 300 коња. Зашто?
да пробаш да тргнеш цело време шлајфува, не стандард. Мислиш дека е премногу ќе биде моќ? побрз до 130-40 ќе биде побрз. Не може да пренесе таму. Не може да пренесе мокта. Затоа викам повеќето луѓе можда нема согласат со мене. Да, сигурно, сигурно. Али Ќе ти кажат лоша мапа, лоша направена, да, апсолутно. ова е моето мислење и не верувам дека е лоша мапата затоа што на отворен пат е стварно многу брз. Значи од трета брзина натака мене ми изненадува стално. Иако го имам колку скоро 2 години. Се уште ми изненадува. Бе, зошто голф? Зошто GT? Искрено, не сум ги сакал голфовите, наискрено. И заврши на голф. Ама оваа кола пред мене имаше мој пријател кој што ми ја донесе за полирање и керамичка заштита. Добро. И кога ја завршив, ме замоли со голфов да одам да го земам, па он да ме врати. И тогаш сватив дека Што значи е нешто GT? друго, да. И уште кога земав, му кажав, јас ќе ти ја купам оваа кола. И после, не знам, после година и пол се реши да ја продаде и И се ја зема. купив, да. Така да буквално Интересно. не беше да барам, да ја сакам баш таа кола да ја барам, ама искочи и сум страшно задоволен. Значи, Што значи GT за одржување? ништо повеќе од било кој друг голф, искрено. Проблеми? Јас до сега никаков проблем. Значи, освен уѓе и филтри, која купив имаше 140 и 7-8 километри, се не знам колку има, Има може да видам. 165. Значи, само редовни сервиси на секои 6000 километри ја правам редовен сервис, тоа ми е на сите Тоа што коли. треба. И до сега сум немал никаков проблем. Буквално никаков Браво. проблем. И не е пратуваме нешто садово. скапо. Ајде. Ајде. Спремен, Пепи, да видиш што е кола, да видиш што е спортска Спремен. возила? Една работа, зашто не икам коли со 2 врати? Не можеш да го дофатиш каишот. Ајде, намали го малце стомакот и таман. Иначе Бе. се диштава, за поголеми луѓе можда нема да им бидат окей, али за мене буквално таман. Не, Значи, реално. За нас, многу се удобни, едино што се спушта надолу. Не, ова е минимумот. Можеш нагоре да одиш. Да си Тоа ми не жив и мислиш. здрав. Јас ќе ти си кажам сега 2 критики за Бубу. Што можеш слободно да го палиш и нешто што сите го критикуваат што седењето е исто како Fiat Doblo. Прво, воланот е Fiat Doblo, освен што има ставено така значка Abarth. Второ, што седиш многу повисоко, за разлика примерно голфот, лежиш доле на плочка си, а тука си издигнат. Што до некаде и добро бидејќи имаш подобра виден поглед од страна и бидејќи тука имаш стварно големи столбови, ама па прегледане. Да, би сакал сепак да иде надолу. Надале, да. Има се Исто. продаваат како адаптери кои што можеш да ги ставиш на седиштето за да иде пониско. Ама па у тој случај не можеш да го отвараш правилно за да има место за седење. позади. А бидејќи е купен за продавање, стварно не би сакал тоа да го да си играм со тој момент на Бубу. Дали сега, чекај, уште не си сменил брзина, ама дали сега приметуваш колку е покрут менјачот? И менјачот, и воланот, и кумпугот. А рачуне дека не е ставен у спорт. Пошто вози, стисни слободно на спорт копчето, осеќаш како повлекува сам и укрутува цел. Да, И е многу пожив. да, многу е по... Ми се Да. свиѓа... Abarth. Да. Слушаш звукот цело време. Таа нота што се имаш, што се познати ствари, како бренд, си го поштуваат и си го имаат. Сега можеш да си го изгледаш спортот, за да ти биде помек. Да, за кога возиш по кривини, убаво е да е потврд и воланот и... Види на поголеми брзини дефинитивно треба да е така по-крут, по-цврст и поголема тежина да има самиот волан, самите контроли. Така да Ми се свиѓа ова за менјање Турбобарот. брзини, да. Да. И shift up и... Да. Не дека ќе гледаш у него, али... гледаш. Да? Можеби не гледаш директно, ама на брзина кој ќе ти светне доле, кој ќе стигнеш нели до 6000 нешто обртај, ти сигнализира баш јако. Ова е добра, интересна работа за полесно да се исчукаш да гледаш у турбобарот. Да. Кога ќе стигне? Тоа го имав на алфата и интересно е. И на алфата.
Да, на 159-ката дека има италијанци, турбобар. Дефинитивно. И ајде кажувај се. Признај. Различно многу. Сега ќе стигнеме до кривините баш ќе видам многу различно, многу по-прецизен. Мот ми дава како картинг. Како карт. Буквално. И седењето што е повисоко му дава како на него да седиш баш како картинг некако. Да. Искрено. Мене нешто ме фасцинираше првиот пат кога го купив, што да седиш повисоко, да е доста повисоко од све, ама имаш многу добра контрола на возилото. Немаш клатење, стабилен е цврсте, тука е на земја прилепен и имаш многу поголема забава за возење, многу поголема. И кога ќе отпуштиш газ, се слуша позади како да пука помалце. Да. Многу мерачко е. Чекај. Маче бегај од патот. Бегај. Многу убав Газ, звук. газ, газ, Многу газ. убав звук. И ова пукање, да. Ето ми е криво што да, ја има нотата, ама би сакал да е степен поблиску ко на Голфот, ко на GTI-то, за да го слушаш, да уживаш, бидејќи јас стварно возам вака, ко селјак, со отворени. Стварно е Звер. реално, значи градско количе, ама за ваков пат, Е лайфстайл возило, да, ама да. многу поише забава имаш во оваа кола. Да. За тоа е направена, значи Види, по-ефтини пластики има, да, Фијат е пак на крајот на денот ефтино возило, ама уживаш во кривини. да, Уживаш, дефинитивно. се смееш. Баш. И звукот која баш се смееш, значи е кој ќе Немаш зборови, различно. уживаш. Нема што. Една работа, пред да седнам ова, мислев дека нема шанси да ми прави поише кејф од Голфот. Прв пат возиш, нели? Да, прв пат возам Абарт. Абарт. 500 си возел. Да, ама нема врскова со обично Fiat 500. Нема. Голфот е по свестрана кола, да. Попрактична е, многу е поубава за секојдневно возење, полесна е, поише простор има, ама сето тоа и дава поише тежина и го нема тоа чувство го нема како што има Абартов дека си како картинг да возиш. Да. Различно е. Многу е различно и Знаеш како Голфот, бар јас така ги сметам, е легенда. Значи апсолутно тие три букви GTI се легендарни за автомобилската индустрија, за она што го постигнале и дури сметам дека GTI е баш до твојот Голф, до 6-ка. Од седмица Голф као Голф е се уште убав, се уште е квалитетен, но тука више се губи поентата. Club Sport, GTI ваков, не знам 30 годишнина, 50 годишнина, Airline, Air и така натаму, еден тон верзии за кој што разликата од една до друга е многу минимална. да. И многу верзии имаш и во Абарт, 500 како тука, па 595, па 696, па компетиционе, па не знам ваква верзија, таква верзија. Ама во секој од нив имаш големи разлики на конјажа, имаш разлика од самиот интериер. Има разлика зашто е поскапо. Има. Во Голфовите единствена разлика што можам да кажам има доста од GTI до R затоа што е 4x4. Да. Погон нели на сите 4 тркала. Тоа е доста голема разлика. Не сум сигурен, ама во новиве мислам дека истиот мотор е кај GTI и кај R, само кај R што е малку појачан, да. Не е како порано Еро да има друг мотор, V6. да. VR6 уствари има. Да, од Голф 4-ката, Голф 5-ката, тоа се легенди од мотор. Да. Тоа е. Тука има разлика Тука, зашто кошта толку повеќе, да. И ќе се навратам на муабетот од преска за тюнирањето. Дали во некој момент, еве, јас со никој момент друго возев Абартов, не помислив, све супер, ама ми треба поише сила. Не, Колку коња има у моментов? 160. И тоа, знаеш како, јас следново го кажам, да, тюниране,
ама е тюниран на фабричка мапа, што Да, се ја да, има, да. бидејќи од 500 и 595 нема разлика никаква во моторот, освен што има друг бренд на турбина, истата големина се е исто, само што ајде ради поише пари да земат, ради тие конски сили го имат мапирано на поголема конска сила, да. И тоа сега у моментов го имам. Така да сметам дека Сосема е доволно. Барем според немам мене. потреба од поише, стварно немам потреба. Немаш ни каде реално. Да. Нема за вакви, пошто Абартот е за вакви Патчиња, вакви кривулести, патчиња, да. кривулести и не ти треба тука толку коњажа. Апсолутно. Извини малце по овие. Покрут? Многу покрут, тоа сега ќе кажев. Доста покрут на голфот, не се осеќаа многу овие, Не, уопште. ама тоа значи дека е постабилен. Да. Тоа и звукот, па ќе кажам, тука имаме простор кај што може малце да го слушнеме. Нема дупки, нема. И Пука малиот. не може да не ти прави кејф ова, не знам. На тој што не му прави кејф ова, не знам, треба нешто да провери. Според Знаеш мене. што? И ти го продаваш голфот, и ја го продавам бубу. Да. Горе доле за истата цена. Да не даден момент да Да ги направиме смениме трампа, само, јас да. и ти. Али клучното прашање е, еве ќе ги продадеме. Што после? Што следно? Тоа е Си размислил? искрено не знам што следно. Не знам ни зашто го продавам голфот. Да е вака кога ќе седнеме да се повозиме и сам се прашувам зашто Зашто? да го продадам. Ама ете, више скоро 2 години време е за Нешто ново. нешто ново. Мене лично ми се дава, ама јас па си ветов едно нешто на сам себе, исто како со фроги, дека некој пат мора пак да си земам друг кајен, да си го имам за мене за кејф и исто така мора да земам пак Абарт. Абарт. Бидејќи нешто што ми се свија кај Абартиве, што од постара верзија, па после тоа на фейслифтот 2016-17 нема некои преголеми разлики во перформансите, нема некои нови мотори, тоа истиот мотор е одредени работи се подобрени, ама во глобала истата кола. На крајот на денот останува вие да ни пишете во коментар што мислите кам треба јас и Пепи да земеме наредно. Исто така пишете во коментар што поише ви се свија, дали Абарт или GTI и нормално. Се гледаме наредна недела веќе со ново видео, а јас и Пепи ви ветуваме дека мора да направиме една тура со овие две коли, па и некој од вас може слободно да ни се приклучи и да ни кажете каде сакате да направиме една заедничка тура. Може? Кај има некој убав пат. Договорено. Пишете у коментар. Фала ви многу за се и се гледаме. Гледаме. Чао!